тој изминат период 7 години, ВМРО-ДПМНЕ со претседател Христијан Мицкоски навистина многу помина. Ако се сеќавате, тогаш имаше навистина многу луѓе кои што сакаа да ја уништат, па и би рекол и партијата, да го бутнат и претседателот Мицкоски. Меѓутоа, претседателот е навистина еден човек кој што се избори со сето тоа, направи се што е во негова моќ и со новите кадри, а не како овие кадри сега што ги има СДС, пошто тоа не се нови кадри, туку со нови кадри, и тука ја вклучувам младината во овој контекст, затоа што многу членови на тогашниот извршен комитет потекнуваат од Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Како што се, еве, ќе ги набројам неколку, сега ќе ми извинат ако некој ги заборавам, Кирил Пецаков од Охрид, тој беше од Унија на млади сили, Орце Георгиевски од Унија на млади сили, Иван Јорданов од Унијата на млади сили на ВМРО-ДПМНЕ. Кадри кои што потекнуваат од младината, дојдоа да имаат функција членови на извршниот комитет, односно да бидат новото лице вистинско на партијата, наспроти овие денес како што ги имаме од СДСМ, кои што се истите луѓе кои што 30 години немаат ништо направено добро за државата.